Тешко им беше на Штипјани тој ден во далечната 1924 година. Долга поворка од тажно замислени граѓани излезе на последното испраќање. Во отворен сандак ја носат Ленка Пингова. Почива убавицата која подоцна ќе стане кралица на македонската лирска народна песна. Потресените другарки и ги носат венците. Во замислените глави им се враќаат настаните од несреќниот живот на својата непрежалена другарка. Поубаво изгледаше Горно Маало, кога Ленка, родена во 1902 година, израсна во девојка. Незината речиси до половина долга коса и секогаш насмеаното лице како сонце ги грееја душите на луѓето со кои зборуваше. Стана миленичка на целото Маало. Недалеку од нив беше и куќата на вториот лирски јунак од оваа песна, Коле Велков, роден во 1901 година. Несреќно детство преживеа Коле, откако татко му рано го напушти овој свет. Како најстаро дете, Коле мораше да се грижи сам за семејството. Гледањето на помалите братчиња, сестричката и мајката станаа постојана обврска во неговиот млад живот. Свирењето на хармоника и флейта за момент го отстрануваше од секојдневните маки. Весел и песнопоец беше Коле Велков.
секогаш начело на дружината и прв на серенадите. Еден ден се сретна со Ленка. Минувајќи крај незината порта го опи долгокосата убавица. Влюбено и мавна со шамивчето. Таква беше љубовта порано. Мавтањето со шамивчиња, искришното испраќање на љубовни писма по децата, беа единствениот контакт помеѓу влюбените. Надежта му се исполни. Ленка срамежливо му одговори. Незиното шамивче послушно ги испрати топлите љубовни пораки упатени на коле. Голема љубов беше пред изгревање. Рече си немаше квечерина без Коле да помине и да имавне на Ленка, која внесено, како само влюбените умеат, му одговараше на начин во склад со времето во кое бити суваа. Понекогаш и самата минуваше со другарките крај неговата куќа. Веднаш истрчуваше на прозорецот и пак се повторуваше истото. Идилична љубов беше тоа. Целото мало знаеше и ја подржуваше оваа врска. Но, како што бидува во сите трагедии, безмилосната природа насилно се вмеша, правејќи пустош во оваа опеана љубов. Првите вестници на злокобната туберкулоза јасно се гледаа кај несрекната Ленка. Мајка ѝ, Пелагија, родена во 1863-та, а починала во 1955-та година, и татко ѝ, стариот Ќурчија, Ѓошо, роден во 1860-та година, а починал во 1942-та година, се вџашени. Зарем, токму кога ја вработија керка си во монополот и токму кога стаса за мажење, да ги снајде неизбежното зло. Скршени се, но не можат да сторат ништо. Немо сочувствуваат со последните мигови од живеењето на својата рожба. Ленка не знае оти крајот е близу. Чувствува оти е сериозно болна, станува нервозна, повеќе од обично. И искрснува мислата оти Коле не ја сака повеќе. Целата вина ја истура врз најверната другарка Зорка Симева. Цврсто е убедена дека таа и го презела сакањот. Вистината се разбира е поинаква. Нервозата е производ на суровата болест, која незапирливо напредува. Неизбежниот ден безмилосно доаѓа. Тој проколнат ден кога конечно свати оти млада ќе си умре. Мачнина царуваше во Штипското горно маало. No.
дозна за близкиот крај на својата сакана, Коле дотрча пред незината порта. Сакаше да и ги олесни последните мигови. И Ленка чувствуваше оти мора да го види, да се погледнат уште еднаш пред да умре. Плашејки се од незините родители и роднини, Коле сепак не влезе. Ленка свати дека пустата желба ќе ја остане неостварена. Со последни сили, пред да ја испушти душата, само нагонски се подигна од перницата и со насолзени очи и рече на уплаканата мајка: «Маме, ја ќе умрам. Да ми ги викнете другарите и другарките. На другарите дајте им свилени чорапи, а на другарките свирени шамивчиња. На Коле, мами, дајте му го свиленио бошчалак». Тоа и си умре. Испуканите усни и замрзнаа со името на Коле Велков, а очите ѝ останаа отворени за неговиот лик, кој не успеа да го види. Тој ден, на 19 март 1924 година, точно во 11 часот предпладне, Ленка Пингова за секогаш се прости од нашиот свет. Градот како да поцрне, а Горно Маало пропадна од болка, оти повеќе нема да ја види долгокосата убавица ни своите сокаци. Достоинствена и весела, со шамивчето врака, пустата Ленка.
ја испушти душата без да знае дека подоцна штипјани за секогаш ќе оживеат преку божествената мелодија. Последните зборови, упатени на коле, трајно остануваат испеани од гласот на народниот пејач. По смртта на својата сакана, животот на Коле Велков мораше да продолжи. Ленка ја немаше, но песната за неа беше родена. Секогаш кога младите ја пееја, Коле се присеќаваше на нивната идилична љубов. Нова среќа во животот му кружи Надежда Минанева од Струмица. Во бракот им се родија три деца. Коле работеше како трговец, а Надежда си остана домакинка. Почина во 1981 година, но песната за неостварената љубов со прерано починатата Ленка остана до денес како траен спомен за една човечка судбина. Na glava i sedi na glava i sedi.